Знаете дека омилени ни се насловите на македонските портали, па така си ги читаме редовно. Пред некој време имаше еден наслов, беше голема трагедија во Паран парче. Тоа е серија, бајдови. Голема трагедија во Паран парче, вечера умре Гюлсен. И си викам, ааа, како сега ќе живееме? И тоа не наведе да размислиме како би изгледале некои од најпознатите филмски хитови од историјата, кога нашите портали би пишувале за нив. Значи, например, добро, еден дисклеймер, доколку не сте гледале познати филмови, ова е време да смените канал. Титаник, аја Титаник, гигантски бродолом, почина Леонардо Ди Каприо. Мислам, тоа од прилика би бил насловот, така? Или Бетмен, тероризира луѓе облечен како лилјак, затоа што пред своји очи му ги убиле родителите. Тоа е насловот. И кој може да го заборави хитот на Стивен Спилберг, и ти, опишан како вонземјанин слета на земјата, сака да се дружи со деца. Кој е овој филм? Лут, полугол американец, со нож, убива кој стигне. Така би го опишале Рамбо. И да не го заборавиме, еден од нашите омилени во екипата, враќање во иднината. Враќање во иднината. Би го напишале, да речеме, приказна за еден чукнат старец кој враќа едно момче во минатото за да ја заведе мајка си. Тоа е филмот. Тоа е.